Владата прави недомакински трошоци од буџетот и се обидува да изврши масовен подкуп на граѓаните во изборна година. Обвини лидерот на ВМРО ДПМН е Кристијан Мицкоски. Повикувајќи се на анализи од Министерството за финансии, тој вели дека за три месеци од буџетот е направен дефицит од 43%, односно 120 милиони евра повеќе од собраните средства во државната каса. Само во месец март, Мицкоски вели дека биле потрошени 50 милиони евра повеќе од парите кои се на располагање. За 2,5 пати повеќе е направен грабеж од страна на СДСМ и Зоран Заев на народните пари преку буџетот на Република Македонија, а со една цел обид за подкуп и постигнување подобар резултат на предремените парламентарни избори кои што требаше да се случат на 12 април оваа година. Мицкоски смета дека зад здравствената постои сериозна економска криза. Додава дека како проблем се јавува и задолжувањето од 308 милиони евра од странски и домашни доверители. И како што вели, слаба реализација на капиталните инвестиции кои според податоците е 8,5%. Неминувно ќе дојде до зголемување на јавниот долг во однос на бруто домашниот производ, ако се има во предвид и предвидувањето на меѓународниот монетарен фонд дека македонската економија во оваа 2020 година ќе заврши со стапка од 4% намалување. ВМРО ДПМН во изминатиот период и предлагаше на власта за време на корона кризата ликвидноста да се одржува преку ослободување на благајничките записи, преку државни обврзници и харти од вредност. Председателот на партијата Мицкоски вели дека во меѓувреме се ангажирани експерти од областта на економијата, кои подготвуваат план за стабилизирање на состојбата во државата.